Владата се уште нема решение за околу 200 невакцинирани првачиња што не се во училишните клупи поради одлуката без вакцина да не се примаат деца во воспитно-образовните институции. Наспроти молкот и безидејноста на надлежните, револт од родителите што сметаат оти вакцините треба да бидат право на избор. Дел од нив правда за, како што велат, дискриминацијата при упис, ќе бараат и пред Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Постојат многу членови во законот кои што ја забрануваат дискриминацијата. И посебно е нагласена забранета и дискриминација при упис. Ако ова сега што се случува не е дискриминација при упис, мене навистина не ми е јасно што е. Меѓу нив е и Тања Перкова, која тврди дека нејзиното дете со полиција било испратено надвор од училиштето во Велес и веќе има поднесено кривична пријава против директорот. Сметам дека вакцинацијата треба да биде право на избор, а не да биде присилна вакцинација која што те условува, па посебно да ми го крате образованието на моето дете. Во меѓувреме, родителите бараат и да се одземе лиценцата за работа на инспекторите од Државниот просветен инспекторат, што според нив не постапувале коректно, па поднесоа и представки. Ама инспекцискиот совет не може да одлучува по нив, бидејќи веќе еден месец чека одговор од Министерството за образование, ама и документација за дел од случаите. Што се однесува до нашата работа, ние ги запазуваме роковите и веднаш по добивање постапуваме по представките, но како што напоменав, потребни ни се овие ставови од ресорното министерство за да може да донесеме одлука која што нормално ќе биде во корист и на дечињата и на родителите, но и оправдано ќе се носат одлуки и за работењето на инспекторите. Откако во април е прогласена епидемија на морбили, владата заклучи оти невакцинирани деца не треба да се примаат во градинка и во училиште. Алфа побара одговори и од Министерството за здравство и од Институтот за јавно здравје, врз основа на кој правилник епидемијата ќе трае додека не поминат последователни 42 денови без ново заболени. До почетокот на овие вести, одговор не добивме.